Добровечер во уште едно отворено студио на телевизија Нова, посветено токму на изборите и на изборните програми на партиите. Со што тие ќе се представат на граѓаните и ќе го бараат нивниот глас. Вечерва ќе дискутираме повторно само со двајца соговорници, иако телевизија Нова навремено испрати покана и ги извести сите политички партии и учесници во изборите, дека нашето студио отворено буквално за сите, имаме место и простор за сите и време во програмата на телевизија Нова, кое што специјално го отстапивме токму за ова, за да се дискутира за изборните програми до сите политички партии. Но еве и денеска, за жал, како и во изминатите денови, отвореното студио ќе биде повторно само со двајца представници, представници на две политички партии. Голема благодарност до двете политички партии, до Левицата. Вечерва разговарам со Трајче Стојанов од Левица, кое што морам да се заблагодарам секојдневно. Од моментот кога го испративме мејлот, вие веднаш реагиравте и ни известивте дека за секое отворено студио и за секоја тема ќе имате представник од вашата партија, благодарност. Така и треба да се чуе така, што им нудите на граѓаните. Така. И до ВМРО ДПМН, кој што исто така секојдневно, без разлика што постојано сте на терен, како и со другата опозициона партија голема, нели, најголемата владеачка партија, најголемата опозиционна со своите коалиции на терен, и вие постојано имате представник во нашите отворени студии за да ги браните своите ставови и она што им го нудите на граѓаните во програмата. Тоа што останатите партии, посебно поголемите партии, еве ќе речам и Социјалдемократскиот сојуз, иако поканети телефонски, поканети преку мејлови, не испраќа упорно човек представник на нашите дебати, не значи дека нема да го анализираме ние во отворените студии тоа што другите партии го нудат, дали е добро, дали е лошо, но сепак кој дошол добродошол и ќе има простор и време да го каже своето мислење. Вечер разговараме на тема образование. Образованието е една од клучните работи кои што секоја сериозна политичка партија треба да има во својата програма, затоа што доброто образование значи и успешни образовани граѓани, што значи и успешно општество во иднина, и денеска и во иднина во Република Македонија. Двете партии го имате вметнато образованието во вашите програми. На неколку мести се концентрирате, ќе сакаме да зборуваме за тоа. Неве да почнеме со дамата, нема да замерите. Што ВМРО ДПМН смете им нуди на граѓаните за овие избори, што ќе прави во следниот мандат доколку ги добие гласовите од граѓаните? ВМРО ДПМН и владата од 2006 до 2016 година има вкупно во однос на образованието реализирано 30 проекти, имплементирано во сите воспитно-образовни установи со цел за квалитетно образование, почнувајќи од основното до високото образование, како и научните и сите други научни институции. Владата ВМРО ДПМН ги планира и понатака продолжува со имплементирање на веќе отпочнатите проекти, кои што се планирани да се реализираат уште 30 нови проекти во интерес на сите чинители од воспитно-образовната сфера, вклучувајќи ги учениците, родителите, наставниците и сите други вработени во образованието. Имате предвидено неколку сегменти од образованието. Еден сегмент е изградба и реконструкција на училишта, еден сегмент е нови образовни програми. Што се планирате да направите, така, на што видите? Во однос на инфраструктурата, во периодот од 2006 до 2016 година изградени се нови 74 училишта, основни и средни, реконструирани се 400 училишта, изградени се 63 спортски сали, истите се опремени со најсовремени спортски реквизити, со вкупен број од 40.000 учесници. И од училиштата и надвор од училиштата сите млади граѓани се згрижени во спортот, а тоа е добро за младите генерации. Исто така во тек се во изградба уште 8 нови спортски сали и предвидени се да се доизградат 18 спортски сали. Во новата програма на ВМРО ДПМН предвидени се изградба уште на 30 спортски сали и реконструкција доколку има потреба на другите. Дадено е големо внимание на образованието и на најмладите во програмата на ВМРО ДПМН, но и Левица има свој ставови околу образованието. Колку што може да прочитам во вашата програма, вие велите дека треба да се стави крај на образование кое што е етнички поделено и дека ќе се залагате за инклузивно образование. Што тоа значи? Па да, акцентот во програмата се разбира на тоа, но претходно јас би сакал малку една увертира
по однос на два моменти, именно по однос на фактот дека вечерва немаме представници од другите партии. Но верувате, тоа е не е случај само со оваа телевизија, значи ја вчера се вратив од на друга, до еден друг медиум, таму пак не дојдоа представниците на ВМРО до ПМНЕ. Така што тоа само говори дека живееме во едно ужасно поделено општество, кој не е возможно да се воспостави никаков диалог и дека живееме во два паралелни света. Едниот свет е овој свет на проекти, во кој, нели, вака како во еден убав рецитал, ке слушнете што се е направено, и просто се чудите, нели, како од толку многу проекти, од толку многу дрва не ја гледат шумата. А шумата е дека на ова држава има едно канцерогено ткиво, кое никакви проекти не може да го спасат. Знаете, да денеска може би е револуционерен чин да не се повикувате на проекти. Мене ми е жал што дури и најголемата опозиционна партија се, така да кажам, насанка на оваа идеја, и одат по градовите и лицитираат за некакви проекти, а вистинското прашање е кво вади, каде оди оваа држава. Значи, оваа држава е длабоко канцерогена и нивните проекти изгледаат како нерешетање по градовите и делење аспирин за канцер. Ово обшество е длабоко канцерогено и длабоко болно и мораме да се погледнеме во очи. Затоа што од толку многу проекти во образованието, образованието во овие 10 години е најјасната слика за болеста која живееме. Образованието никогаш не било полошо во овие 10 години. Јас доаѓам од образование. Јас сум поминал низ образовниот процес од основно. Во кој аспект основно... што го велите ова? Кои се оние делови кои што не се канцерогени? Значи, имате волунтаризам во проектите. Значи, зошто велам дека да не се прават проекти револуционерен чин, затоа што треба прво да застанеме да се прашаме каде оди. Која е поентава на проектите кои што ги набројувате. Образованието од основ, од градинка до високо образование нема концепцијска смисла. Значи, имате проекти кои што еден со друг се контрадикторни, еден со друг се противречни. Имате проекти кои што го унижуваат и досегашното ниво на образование. Значи, во суштина ние треба се запрашаме какво образование ни треба. Вие можете до утре да набројувате проекти, вие можете до утре да отварате универзитети. Прашањето е што правите со тие универзитети? Што правите со тие градинки? Вие сметате дека не треба да се гради, да се отвара образованието? Која е варијантата што вие ја нудите за да се спречи во канцерогенот? Навистина, пак ќе кажам, смешно е... Неки мора да се има решение, не? Но сакам да кажам, смешно е да се лицитира со проекти кои што немаат некаква нити теориска, нити научна фундираност, да речеме, за високото образование. Што е смислата на проектот отварање на 20 универзитети? Која е смислата на проектот? Може да дадат одговор што е поентата на тоа? Според една европска, да кажам, статистика, во... Не одете подалеку, е Словенија. Словенија има 3 државни универзитети. Марибор, Лјубљана и Котор. Словенија има приближно жители колку Македонија. Знаете колку државни универзитети има Македонија? Значи, просекот од прилика на 1 милион жители, 1 универзитет. Сличен случајот и со Германија, да рече. Така да, бесмислено е. Не разбираат, значи, кога не разбирате концепти образовни, бесмислено да зборувате за проекти. Значи, кога зборуваат за достапност на образованието, мислат дека под достапност се подразбира да одиме од врата на врата кои еховини сведоци за да запишуваме студенти. Значи, нити во науката, нити во теоријата, поимот достапност на високо образование не значи тоа. Сепак, вие двома родопомане велите дека ова го правите затоа што се залагате за бесплатно образование, односно образование за сите, тоа стои во вашата програма. Со тоа би го... Так. Прво, ВМРО-ДПМНЕ нуди проекти кои што, како проект, како што кажа соговорникот, не е тоа проект, тоа е вистински проект кој што е имплементиран во сите сфери во образованието. Кога зборувавме за инфраструктурата, мислиме не на инфраструктура само како проект, туку инфраструктурата е имплементирана во изградба, во санирање на кровови, подови, врати, прозори, значи се земаат сите услови каде што учениците и сите слушатели во образованието ја следат наставата.
Значи не е тоа само проект да кажеме сме изградили училиште, ги подобруваме условите за образованието. Воведовме бесплатно образование. Сакаме сите граѓани во Република Македонија кои што го немаат оформено своето образование, им се нуди да го оформат образованието. Затоа и се отвараат нови универзитети, се отворија нови факултети и се отворија 65 дисперзирани студии. Се дава можност на секој граѓанин да студира и да го оформи образованието, да се вработи по формување на своето образование. За таа цел се намали и квотата за студирање, која што изнесуваше, ако во минатите години изнесуваше до 1200 евра, и имаше одредени граници кои може да студира на факултетите и универзитетите. Сега партиципацијата е сведена од 200 до 400 евра и со тоа што значи дека е дадена можност на секој граѓани, млад човек да го оформи своето образование. Исто така, ВМРО ДПМНЕ воведе проект за бесплатен превоз, како за учениците до 2,5 километри, и така и за студентите, односно за сите и сместување и на учениците, и на студентите со отварање на нови студентски домови и ученички домови и реконструкција на сите тие ученички и студентски домови. Тоа значи дека ВМРО ДПМНЕ се грижи за добро живење во студентските домови. Ако се вратиме во минатото, јас кога сум била студент, значи живеевме во бараки кои што едноставно да се рече само дека сме внатре, без грејење, без соодветна исхрана, без грижа за нашиот превоз, без учебници, литература која што можевме да учиме на македонски наставен, на македонски јазик, учевме од странска литература. Со таа цел ВМРО ДПМНЕ ги согледа сите овие слаби страни и во своите програми одвои, значи, свој буџет и свои проекти, воведе и преведе многу странски изданија на нашиот мајчин јазик и сите овие странски изданија се достапни и се наоѓаат во нашите библиотеки за да ги користат нашите ученици. За таа цел, за да биде се полесно школувањето, воведе и бесплатни учебници, со што сметам дека многу е леснет буџетот на родителите и чекањето на редиците за да дојдат да ги купат своите учебници и секаква друга помош во однос на и поддршка на други нагледни средства. Опреми лаборатории, каде што ќе можат учениците, посебно од средното стручно образование, своите стекнати вештини и афинитети кои што ги имат, да ги применат во привработувањето како и за отварање на нови, на свој собствени работилници, фирми и сето тоа да биде во интерес на младиот граѓани. Две прашања. Вие сметате дека не треба да биде толку достапно образованието до сите, сметате дека бројот на факултетите го намалува квалитетот, односно секој може да студира како го оправдувате ова што велите дека 20 факултети се премногу за... Повторно ќе кажам, значи овој рецитал навистина го звучи прашањето ваше е повторно таа перспектива. Ова е реалноста. Па да, реално е, се разбира. Значи повторно вашата перспектива е неразбирање на теорискиот принцип. Ним затоа ти може да напише на следните избори програма од 1000 страни, знаете, не ги остваруваме програмите, ВМРО ДПМНЕ се што има. Јас ве слушав, ќе ве молам. Значи поентата е дека вашето прашање е во контекстот на проектите. Кога поставите на вистинско, научно-теориско ниво, ако сакате, достапноста до образованието не подразбира тоа. Достапноста не... Ако сакаме да одиме до крај, да ја банализираме тезата, ајде да бидеме достапни, па да одиме по становите. Како наставници, ќе звониме на врата и ќе бидеме многу достапни. Тоа не подразбира... Достапноста е... педагошки поим, достапност на образование, педагошки социјален поим. И не подразбира тоа, од една страна. Од друга страна, да, партиципацијата беше, како што беше во минатото, да, сега е помал. Но, од друга страна, мора да разберете дека образованието е скапа играчка. Значи, не можете да засадите на нива некоја зграда, да оградите со 4 зида и да кажете дека ова е универзитет или дека ова е образовен објект. Образованието е скапа играчка. Според европските препораки, до 2020 година треба државите да одвојуваат до 3% од буџетот за образование. Еве,
сте ги напишали проекта. Знаете ли колко двоя Македония за образование? 0,03. Европската препоръка е до 3%. Образованието е скапа играчка. Ние сме или сме премного богати, или не разбираме що е образование. Изгледа ова втора ова, затоа што богати не сме сигурни. Така што мораме да престанеме со овој рецитал и да лицитираме кој ќе отвори повеќе градинки. Морам да прекинам да ја прашам дали вие сметате, не можев да разберам јасно, затоа директно ќе ја прашам, дали вие сметате дека образованието треба да остане само привилегија на оние кои што ќе може да си го приуштат? Повторно, не импутирајте. Значи, образованието не може да е привилегија. Образованието е право. Но, вие не му го давате тоа право и не го привилегирате ако го осакатувате. Напротив, вие не го ставате во привилегирана позиција, го ставате во подредена позиција заради тоа што го терате да учи во несоодветни услови, со несоодветни програми, да сте ги видели ли учебниците за кои што зборувате дека се преведени? Значи, бадијала се сите напори, токму затоа сакам да кажам, мораме да го поместиме дискурсов. Бадијала се сите напори на проекти. Не гледат 10 години правите проекти, а реалноста е таква како што е. Не е до проектите, до дискурсот, до насоката која зазимате, кога се обидувате да реформирате одредена сфера. Вие треба да си одговорите на прашањето што сакаме да направиме. Сакаме да направиме квалитетно образование првенствено. Такво квалитетно образование чини многу пари. Да се разберем. И штом чини многу пари, треба да се одберат најдобрите луѓе да го направат тоа образование. Она образование кое што го зборувате неколку пати дури од ваши представници дека најдобро образованието во Финска. Знаете кој го прави образованието во Финска? Кој ја кроеше програмата 10 години? Најдобриот теоретичар на образование. Значи, дадено е да го прават луѓе што разбираат. Значи, не можете да седнете, да дигнете телефон и да кажете, мили ми текна, да напишете на салфетка еден проект и тоа да биде образование. Ќе ве молам. Значи, премногу е сериозно прашање за да го третираме како проект. Дали ме разбирате? Повторно ќе повторам за слушателите дека проектите кои што се планирани, имплементирани и се планираат во иднина од страна на ВМРО ДПМНЕ, се имплементирани и во законските регулативи. Се што е планирано и имплементирано, а вкупно 30 се имплементирани и продолжуваат со имплементација како и ново планираните проекти, ќе се имплементираат се во интерес на сите учесници во образовниот систем. Кога рековте за новите програми, дека имаме нови програми. Да, ВМРО ДПМНЕ ги следи сите програми кои што се во интерес на граѓаните и за таа цел реформира, направи реформа на 111 наставни програми и го заокружи образованието за 2-годишно и 3-годишно, значи се даде можност за сите граѓани кои што го нема оформено своето образование да го оформат, се отворија нови струки и профили според потребите на граѓаните. За кој ги утврди тие, се извинувам, кој ги утврди потребите? Да, дали еве јас сакам да се уфрлам со прашање. Дали при подготвувањето на оваа програма ние постојано слушаме новинарите, јавна дебата, јавна дискусија, оно што им треба на граѓаните, дали при оформување на програмата образованието беа вклучени младите учениците, професорите и така натак? За да се воведе една нова студиска програма или нова образовна струка и профил, се вклучени сите ученици, како на општинско, така и на централно ниво. Се состануваат одредени комисии, се прави истражување и потреба за граѓаните и за младите, што е она што треба и што нуди, што е потребно на учениците и не само да имаме образовен систем и да имаме завршено образование, туку со самото завршување и оформување на своето образование да имаме вработување и да им се даде можност она што го научиле да го имплементираат во на своето работно место. За таа цел, значи секако се води сметка, Министерството за образование и наука има свои органи во составот на Министерството, така што откако ќе се направат истражувањата и анализите, се нудат од страна на училиштата, а анализите се добиени за да едно училиште понуди анализа на потреба на некој образовен профил, секако се прашуваат и главни се учениците. Не, сите ние, односно сите целиот наставен кадар и сите воспитно-образовни институции се во интерес на учениците и на студентите. Кога зборувам за ученици, мислам на сите категории на учесници во образованието, од најмалите во градинката, па до највозрасните, односно за студентите.
ништо случајно или на своја рака ВМРО-ДПМН нема имплементирано и понудено. Ако имаме на пазарот на трудот, се соработува и со Светска банка, се соработува и со сите други институции во однос на поквалитетно и подобро образование. Да кажам, бидејќи се спомна квалитетот на образованието, во составот на Министерството за образование, во соработка со сите други воспитно-образовни институции, квалитетот на образованието од градинките до високообразовните институции го следи и редовно дава извештај, подготвува извештај од страна на Државниот просветен инспекторат. Се следи и се имплементира. Добро, ајде дали може да ми дадете генерална оценка? Се фрла дрва и камења по нашето образование, никаде работите не се совршени колку што би сакале, не е идеално да бидат совршени, но јас имам мнение дека нашето образование не е така лошо со оглед на фактот што нашите ученици, студенти се признати секаде во светот, значи човек што на Балканот, еве нема да речам Македонија, нели има стекнало образование посебно во минатото, има широки познавања и тоа и како се цени во развиените земји. За да добиеш диплома од некоја развиена земја, доаѓаш од Македонија или од Србија или од некоја од балканските земји, потребно се многу малку предмети да ги дополагаш евентуално некој државен испит за да ја добиеш таа диплома. Тоа значи дека не е добро образованието. Дали вие мислите така или не? Да, Тоа се индивидуални примери врз кои што можете не можете да генерализирате. Зборуваме за системски промени во образованието. Значи, тоа зборува дека не генерален пример, јас познавам многу луѓе кои што отишле во средно школо да го продолжат своето образование во странство, каде што од прва година стигнале трета, затоа што во Македонија учеле многу повеќе предмети кои што наречеме во Соединетите Американски Држави се предмети распоредени на 3 години и веднаш од прва година. Да, ама тоа не говори ништо за системот, разбирате? Тоа збори за квалитетот на тоа збори за квалитетот на поединецот и за компатибилноста на наставните програми. Значи вие можете да имате совршено, вие сега имате еден таков банален проект да не кажам, во обидот за акредитација на програмите за високо образование, има во законот ставено една одредба дека вашите програми, тоест на универзитетот, на факултетите програмите, треба да бидат компатибилни со првите 10 универзитети на шангајската листа. И тоа вака изгледа сосема во ред, знаете, изгледа предизвикувачки за јавноста, дека треба да бидат компатибилни со првите 10. Но ако го размислите суштински тоа, вие треба се прашате, например, во Македонија имате 6 правни факултети. Ако правните и тие правни факултети треба да се сообразат со програмите на Колумбија универзити, од Соединените Американски држави. Колумбија универзити на својот университет правните студии се профилирани за да вадат после 4 години дипломати, затоа што Соединените Американски држави имаат обемна дипломатија. И замислете вие да ги сообразите 6 правни факултети со Колумбија универзити и да ви вади на вас 600 дипломати у Македонија годишно. Што побогу ќе правите со 600 дипломати? Истото е и за природните науки. Замислете Рударско-геолошки факултет да се сообразува со Институтот за мраз од Аляска. Има таква потреба, разбирате? Се ова волонтаристички што го зборуваат. Значи, затоа реков, наредната програма, ја верувам, ќе биде 2000 страници. Затоа што можете онака како што ви се сонува така да станувате и да запишувате и да запишувате и постојано да запишувате. Затоа и законот има 9 промени за високо образование, тоа што го збори. Не можат правници се снајдат у него, кај што пишува, по кој избор треба да се прави, по кој член. Значи, тотална какафонија имате во образованието. Знаете ли, по однос на оно што го спомнавте дека се консултираат учениците, патем ученици не се во градинка, тоа не спаѓа од дел од образовниот процес, тоа спаѓа дел од воспитниот изгрижувачкиот процес, тоа не е дел од образованието, затоа спаѓа и под Министерството за труд и социјала. Патем. Дека моментално се прави стратегија 2002 до 2020, Министерството, дали сте запознати, прави стратегија за образованието, у која не се вклучени ниту еден од факултетите, од ниту еден од университетите. Кој ја прави таа стратегија? Кој ја носи таа стратегија? Кој треба да прашат за таа стратегија? Не велам дека тие што ќе ги прашат се најумните, но веројатно се вклучени во процесот. По однос на проектите во кои што се прашани нели граѓаните. Еве, пред неколку години имавте едно карикатурално решение за воведување на религија во образованието. Јас само знам двајца од моето обкружување кои што работаат докторски дисертации на компаративна анализа на религиско образование во бивши југословенските простори и во Европа. Ниту еден од тие двајца стручњаци не се консултирани при воведување на предметот религиско образование во училиштето. И затоа имате таква карикатура етика во религиите. Што побогу е тоа етика во религиите? Така што, дајте да се усериозиме, знаете.
премногу е сериозно за да го третираме вака несериозно. Сериозна е програмата на ВМРО, се што планирала и реализирала и се што планирате реализира и ништо не е банално. И не е банално, не е ништо банално, се е со факти, со докази и со цифри и со бројки што зборуваат и делата во однос на квалитетот на образованието, а во однос што рековте деца, рековте дека тоа е во склоп на Министерството за труд и социјала, меѓутоа сигурно новиот закон и измените не сте ги доволно прочитале, за да прочитате дека дел од образовната сфера е во склоп на Министерството за образование и се под надлежност на Министерството за образование и наука. На почетокот реков дека се што е во интерес од воспитно-образовен карактер, сите воспитно-образовни институции се во меѓусебна соработка и во интерес да ја нудат добри програми и да имплементираат добри програми со цел за квалитетно образование. Водителката праша кои се нашите постигнувања. Нашите постигнувања со сите реформи кои што се направени во образованието зборуваат делата на учениците кои што се стекнати со голем број на награди, како на државно, така и на меѓународно ниво. Немате да ги злоупотребувате, ќе молам децата кои што се... Тоа е индивидуален чин, разбирате, тоа е чин на гени. Во индивидуалниот чин вложиле наставниците и вложил системот кој што нуди еквивалентни програми во однос на програмите. Значи, наставните програми се еквивалентни од во основно, средно и високо образование сега се трудат да бидат еквивалентни на сите програми кои што се имплементират и во другите држави. Ке се вратиме на жешките точки, има неколку точки во вашите програми кои што се судираат, би сакала да видам како ќе ги соочите, но прво ќе мора да одиме на реклами, па се враќаме веднаш во студиото. Назад сме во студиото, дебатираме за образование и што тоа политичките партии кои што учествуваат на изборите им го нудат на граѓаните во однос на образованието, односно кои проекти во своите програми. Реков дека пред да заминеме на пауза за реклами дека сакам да говориме малку за жеските точки, за она што со прст се покажува на образованието има. Зашто се покажува нели нормално, како што реков никаде не е идеално, но ајде да видиме дали можеме да го подобриме, односно дали вие како партии кои што претендирате да ги добиете гласовите од народот, имате предвидено како тоа би го сториле. Едно од точките во кое што се разидувате е екстерното тестирање, кое што предизвика многу галама, за кое што ВМРО-ДПМНЕ тврди дека е одлична контрола за работата на и на професорите и на тоа како учениците се снаоѓаат во образовниот процес, а Левица во својата програма тврди дека екстерното тестирање треба се укине, дека е непотребен стрес и дека треба, велите, дека треба да има не инспекциски, туку советодавни контроли еден вид, кој што ќе им помагнат на професорите. Ајде ве повелете како го поддржувате вас своите. Кога ќе го земете надвор од контекст, да кажем, и ќе кажете дека Левица залага за укинување на екстерното тестирање, изгледа како нели Левица да е контра проектна во однос на ВМРО. Претпоставувам дека имате солуција или кое што е нудите. Поентата е зошто го мислиме тоа така, затоа што повторно мислам дека самиот концепт е и самата идеја не е втемелена во некаков поширок контекст. Имено, ако значи кога пристапувате кон нешто се прашувате кој е ауткамот од тоа, што е целта од тоа, што треба да придонесе екстерно тестирање. Дали знаете што е целта на екстерно тестирање? Едно од целите, веројатно, во вашиот замислен ум е да придонесе за објективноста на оценките. Прво, вие мислите дека тоа е главниот проблем во образованието? Необјективните оценки? Вие сериозно мислите дека тоа е најканцерогениот проблем во образованието? Прво. Второ, ако дури и тоа е најголемиот проблем, зар сериозно мислите дека треба да се прекршува преку грбот на децата? Затоа што не можете да воспоставите вие поинаков систем. И трето, вашата матрица е да дисциплинира и да казнува, наместо да мотивира и стимулира. Што нуди Левица во... Повторно ќе кажам, колку и да изгледа, и набрано го банализирам до таа смисла, во овој момент револуционерен чин е ништо да не нудите, да го ослободите креативниот потенцијал, да го тргнете канцерот, кој е закачен, а тоа е партијата, на сите институции кои што треба да се независни. Верувајте, во тие училишта, во тие школи, има прекрасни учители, гениалци, но никој од нив не е директор, затоа што никој од нив, таков гениалец, не сака да помине ни с партискиот штаб.
таквиот кој што легнува и заспива со страст и љубов кон училиштето, таквиот нема да биде директор, затоа што не сака да влезе во партискиот штаб. Значи, треба да се ослободат од училиштата од овој левиатан партиски, државен, што е едно исто, и да се ослободи креативниот потенцијал на наставниците. Не сте влегли во училиште, има прекрасни наставници. Има прекрасни наставници, има и лоши. Поентата е што нивниот фокус, таква е матрицата, насочени се да ја сопрат девијацијата, да ги сопрете лошите. Не можете. Правилниот пристап е да ги стимулирате добрите. Например, ви имате една учителка, нека ми прости што ќе го спомнам името вака јавно, ја знам и лично, Весела Богданович, ама оти не е у партијата, предава у село, а е најдобра учителка во Европа. Знаете? И таквите позитивни примери, ако ги тргнете канџите од институциите и оставите, например, имате вие и закон по кој се бира директор во училиште. Ние да не е избран на тој начин, секој избран од партијата. Значи има совет на родители, училишен одбор, оставете ги внатре, нека го изберат најдобриот. Нели директорите на училиштата сега ги избираат обштините? Ги избираат, живи се обштините, ги избираат обштините. Но постои процедура, треба да помине из училишен одбор, родителски одбор и така на тоа. Ние да не, таа процедура или е узурпирана, или е извалкана, за да се избере партиски подобниот. И самите си правите проблем, не знам како не разбирате, затоа не ви успеваат проектите. Затоа што тој човек што го бирате од партија, го малтретирате да ви носи гласачи, го малтретирате да ги дисциплинира учителки, да гласат. И тој нема време да мисли на работата, разбирате? Ослободат и за ова, мој вака најдобронамерен совет, ослободете ги тие директори од партиските стеги, ќе бидат покреативни. Значи, не, едноставно, луѓето се угушени да не прават грешки. По однос на ова што го рековте вие за советодавната улога. Вие и денеска правите, и го кршите законот и повторно истапувате од таа матрица на казнување. И денеска доаѓаат инспектори во училиште да следат настава, например. Ги знаете ингеренциите на инспекција? Не може. Инспекторот ја запазува формат. Доаѓа некој си дипломиран физика, следи час по географија. И седи и вика, а не, ова не е добро. Инспекторот има улога да види дали е запазена процедурата, просветниот инспекторат. При избор, при распишување на конкурс и така натам. Значи, ги употребувате институциите да вршите притисок. Олабавете се и вие ќе биде подобро и за вас и за вашата партија, ако остане на власт. Не. Партијата секако ќе остане на власт. ВМРО-ДПМН е прво, образованието не е партизирано. И во закон е уредено партизацијата. Ако га зборувате за директори, секако не сте едукативно доволно запознаени дека објавувањето и изборот на директори се врши јавно и транспарентно преку јавен повик, односно јавен оглас. За избор на директори има одредени критериуми и рековте дека тоа го врши едно тело кое што е наречен управен одбор во состав од неколку членови именувани од различни структури, што значи нема влијание партијата, туку структурата во тој управен одбор е секогаш непарен број и секогаш ја сочинуваат сите стручни органи и тела во училиштето, како институции кои што се, и членови кои што се именувани надвор од институцијата. Никој не ги прашува членовите кои што се именувани во тие училишни управни одбори, прво да покажат членска книжка или да кажат од која партија доаѓа за да бидат членови. Доколку Државниот просветен инспекторат е орган кој што го спроведува, исто така не сте го прочитале доволно законот за да зборувате која е улогата на Државниот просветен инспекторат и што сме и што не сме да прави во однос на надзорите и колку видови и какви типови на видови на надзори има. Кога врши инспекцијски надзор Државниот просветен инспекторат, одговорно тврдам дека ни еден инспектор не си ги прекршил своите областување и своите надлежности при вршење на инспекцијски надзор. И кога велите дека инспектор кој што според своето образование е несоодветен да следи час по одреден наставен предмет, а со стекнато звање со своето образование не е по тој наставен предмет. Знаете, тој филозофија нема советник, например? Знаете кој ги следи за филозофија? Социолог, например.
Вака, следењето на надзорот, значи во законската регулатива е точно одредено што може да следи советникот, а што може да следи инспекторот. Зборувате за цифри и да оставите впечаток на нашиот систем дека ние сме некоја казнена, дека Државниот просветен инспекторат или сите наши закони кои што се и советодавни и Бирото за образование кое што е советодавно, дека влеваат страф кај целиот наставен кадар. Кажете цифра, колку наставници, вклучувајќи од основно, па до високообразовна институција, се казнети, по кој основ се казнети и каков тип на правни лекови се превземаат доколку се констатираат повреди на законската регулатива. Тоа треба да има казни за оние наставници и професори, барем еве јас од мој аспект јадам, очекувам да има казна за наставници и професори што не си ја вршат работата, а како мајка или како родител и така натака, би сакала утре моето дете да знам дека квалитетен наставник го учи, а не некој кој што успеал да избегне процедурата поради... Токму така. Сето тоа е уредено со законите. Само пред да продолжам за казните и за наставничката весела, која што исто така добро ја знам, навистина е добар наставник. Не, потреба, не, не само да кажам, како добар наставник, наставничката весела е повикана на многу стручни предавања и комисии во Министерството за образование и наука и на јавно. Тоа е незиниот избор. Не би рекол. Тоа е незиниот избор. Да не ја злопотребувам индивидуалниот пример. И наставничката за одредена група на наставници кои што доброволно сакале да следат обука, им има држена обука за да го пренесе своето знаење, односно својата креативност за реализација на својата програма. Во однос на казните, значи кога се имплементира казните со новите измени, се води сметка пред да биде казнет сторителот на прекршокот, да биде прво едукативно советодавен, односно да постои едукација. Со самото воведување на овие законски измени во сите закони со кои што инспекторира и е надлежен Државниот просветен инспекторат, а тоа се вкупно 23 закони во надлежност на ДПИ, секогаш постигнала резултати. Во кој обем постигнате резултат? Постигнате резултат во однос на советувањето на учениците на родителите. Што мислам дека е за поздравување. Ќе прашате зошто. Ако учениците, своите родители знаат дека учениците им се на училиште, тие не се на училиште. Со самото воведување на советувањето се намали бројот на изостаноците. Учениците ни се во своите клупи. Наставниците одговорно одговараат за престојот на своите ученици. Се зголеми со воведувањето на казните. Значи, едно е да воведеме казна на закона, друго е да ја имплементираме. Со воведувањето на казните, сите ученици, сите родители кои што не ги пушта своите деца да се образуваат, а посебно од етничката, не од македонската националност, ги вративме и се запишуваат во своите училишта. Сите деца од ромската популација се во училиште. Им се нуди квалитетно и добро образование. Значи, родителите сватија дека програмите што ги нуди ВМРО и се она што е имплементирано во законите е во интерес и добро на своите деца. Секој родител сака учено дете. Некој родител не сака дете кој што ќе не знае да купи леп. Ако не е образовано, ќе не знае и да се подпише. Сакаме да се вратиме во минатото, кога имавме со неоформено образование, со осумогодишно образование. Кутирите ќе ве молам. Зошто е вашата партија, зошто ВМРО ДПМН толку цврсто стои на екстерното, како вие го оправдувате потребата од екстерното тестирање? Што вие велите? Зошто да? Слушавме зошто не. Так, екстерното тестирање има многу добри страни. Првата добра страна е, ако во минатото, во образовниот систем имаше годишен тест за да се провери знаењето на учениците. Сега, место годишен тест е најден зборот екстерно тестирање. Со самото воведување на екстерното тестирање, учениците се активни преку целата година. Не се пасивни. Се намали со самото екстерно тестирање, значи се прошируваат, се утврдуваат и знаењата стекнати од 1. септември па се до 10. јуни. Значи, во континуитет се следат учениците како учат, затоа што на крајот треба своето знаење кое што го стекнале да покажат што научиле.
наставниците. Зошто за наставниците? Наставниците кои што не ги имплементира своите програми, кои што во непишано правило реализира, ба не морам да реализирам, можам да направам одстапка од програмата, затоа што одредена група на ученици не го совладал својот тој материјал и имавме многу големи одстапки од материјалите. Значи имаме проверка преку екстерното тестирање. Сега одстапката на реализација на програма може да е 1-2%, доколку треба поголемо повторување или утврдување или вежби на градивото. Што е целта? Ја сакам да слушам целта на екстерното. Реализација на програмите, проширување и утврдување на знањата на учениците и добри оценки учениците да се стимулираат за добро знаење, за да имаат и добри постигања во образованието. А како, по однос на сите овие точки што ги набројавте, како ќе ги прошират своите знаење, кога на крајот од тоа екстерно тестирање се тестираат од материјалот? Ништо не прошируваат. Утврдуваат. Значи, утврдуваат и прошируваат. Не прошируваат ништо. Значи, нити научно-теориски, нити никако не можете да го потребите терминот прошируваат. Не прошируваат. Еве и да утврдуваат. Утврдуваат. Зошто утврдуваат? Ако на крајот... Еве, зошто утврдуваат? Се покажа статистиката, се покажа. Ако учениците кои што имавме повторувачи на ученици и сите креваа раце, па не знае. И воопшто не сака да се трудат наставниците, па и самиот ученик. Единица, ќе повторува. Се намали бројот на повторувачи. Нема повторувачи по закон. Па нема повторувачи, не, има повторувачи, нема повторувачи по закон во еден циклус. Ако знаете дека образованието е поделено во циклуси. Во три циклуси на образование, основното образование е поделено во три циклуси на образование. Има првиот циклус каде што немаме повторување, имаме применување на во образовен циклус и повторување во средно училиште имаме. Значи со екстерното тестирање токму тоа се спречи. Како да има контрола, не, мора да има. Значи, сепак, да, нити контрола. Се прошируваат знаењата, нити се утврдуваат, дури тој тест е на... Континуирано се учи. Континуирано се учи во текот на годината. На крајот се учи кампањски, два дена, се травматизираат учениците. Не, значи, не. Континуираното учење преку текот на целата година. На крајот се учи два дена кампањски. И на, за на крајот да го банализирате целиот тој процес, значи од два семестра, тоест од две полугодија, да го банализирате и да го сведете на најниското ниво според Блумова таксономија на репродукција. Значи тамо не прават ништо освен што репродуцираат. Немаат ниво на примена на знаењата, немаат ниво на употреба на знаењата. Значи вие се тоа во кое што наставникот се давал во текот на две полугодија, во кој важел и погледот и зборот и попуштањето и казната и наградата, сето тоа го банализирате на една репродукција од 40 прашања и тоа на грбот на детето, за да вие направите некаков квази систем. Го разбирате ли? Ја разбирате ли величината на проблема? Вие немате, затоа ќе кажам, вие немате представа каде треба да се движи образованието. Разбирате, вие не сте, како да кажам, има теоретичари во држава, педагози, ценети мои колеги, прочитале, биле во Финска, што го зборите, виделе модел, во Финска експериментирале 10 години, после 10 години почна да функционира. Нема тестирање, например. До одредена возраст нема тестирање, нема травми, затоа што оценили психолози, педагози, дека е беспредметно да го травматизирате детето од 9 години на тест. Беспредметно е. Така што целата, како да кажам, целата ваша некаква замисла за да го реформирате образованието е на дневна основа. Немате перспектива, немате цел кон што ви се движи нити образованието, нити општеството заедно. И во таа смисла, кога ќе кажеме дека треба да се укине екстерното, не го мислиме тоа како некаков нихилистички чин, затоа што сме ние против екстерното, како некоја манифестација. Ајде да укинеме екстерното, па ќе правиме ургенција и ќе ги повторуваме децата и ќе седат дома. Екстерното ВМРО-ДПМН води сметка. ВМРО-ДПМН води сметка со самото воведување на екстерното кое што е имплементирано и во законската регулатива. Го надградува и унапредува. Сите ученици кои што поминале во системот на екстерно тестирање, ниту едно дете не е травматизирано. И ни на едно деца, во ред. И доколку детето на терен никогаш и немало пријава или дојава за дете на кое што за време на екстерното тестирање му се слошило или не можело од разни причини да дојде на екстерното тестирање. Како што се имплементира државната матура која што е добро прифатена од страна на
сите средношколци и кој што е проводна и во другите држави каде што е воведена државната матура, исто така и екстерното тестирање. А не сакате да има да и воопште заради концептот на достапност, како и да го разбирате, на високото образование, имате екстерно тестирање, а немате приемен испит на факултет. Која е смислата на тоа? Заради достапноста, така е разбирате достапноста. Зошто нема приемен испит на факултет? Еве, ние имаме предвидено да има приемен испит на факултет. И тоа уште не е наспроти концепту на достапноста. Не е наспроти она теза која викате дали образованието треба да биде елитно во таа смисла, ситно-буржуарска, економска смисла. Да, тоа е елитно за тие кои што ќе исполнат критериумите, макар нека се и 90% од популацијата. Зошто еве немате предвидено приемни испити на факултет? Затоа што критериумите за упис на факултет, изградени се критериуми за упис на факултет и не е предвиден приемен испит. Јас сум полагала приемен испит кога сум се запишувала на факултет. Тоа е исто така, како велите дека е стресно екстерното, може би некој ќе каже дека е стресен и приемниот испит. Се разбирам, тука имате 18 години, сте полнолетна кога сте под стрес за приемен факултет. И вие бирате дали ќе бидете под стрес. Па и ученикот вложува токму така, нема приемен да испит на факултет. Ученикот да ќе полага екстерно. Вие бирате кога се запишувате на факултет, го бирате стресот. Бирате да бидете под стрес, затоа што ужасно посакувате да запишете на тој факултет. Не, морам се овде да дополнам. Токму оние што ги споменавте, ученици, кампањци, па се најдобрите студенти затоа што тие знаат да го владеат материјалот од 1000 страници книга да го научат за испит, нели? Има испити. Да, и тоа е кампањски. Се кршиме малку, нели? Да. Денеска со кредит трансфер системот, значи пристапот и на образованието и на високото образование не е кампањски. Значи се работи исто така континуирано преку континуирано следење на напредокот на студентот. Значи он има предиспитни активности меѓу кои што влегуваат активност на вежби, предавање и така натаму, прв колоквиум, втор колоквиум, така да на крајот на тестот. Дека е добро? Да, тоа е дел од болонскиот процес. Да, тоа е дел од болонскиот процес кој што се има свои фалинки се разбира како таков, затоа што како и многу нешта кај нас се имплементира килаво или се импровизира во голем дел, но во принцип е добро затоа што ги растеретува студентите од тој завршен финален тест кој што исто така кога се сведува на 20 минутен тест се сведува на ниво на репродукција. Овде во тие предиспитни активности вие имате можност да го утврдите не само знаењето на студентот, него да утврдите како ги употребува вештините и компетенциите со кои што вие го обучувате во текот на семестарот. Не сум сигурна, ќе морам да ве контрирам и двајцата, не сум сигурна колку е подобро студентот да учи 20 страни по 20 страни да одговара за нив и колку тогаш се гледа повеќе неговиот квалитет отколку да седне и цел еден пол само се наречеме од 1200 страни да го прочите и пак да можете го презентира пред професорот и да го помине. Не сум сигурна колку е подобро 20 страни по 20 страни и одеднаш за да се види на студентите, зборам за квалитетот на студентите. Заради за тоа дека материјалот се дели на две. Значи не е тука ништо спорно, ако имате дури ако имате 1200 страни, не знам, уставно право, тоа ќе го поделите на 600 страни по два колоквиуми. Така што не правите некаков греф со тоа што возможувате тој материјал да се полага на два пати, на завршниот испит, да, ако полагате, не знам, уставно право, да разговарате како двајца возрастни луѓе за теми и надвор од тоа што сте го полагале, да види нели, професорот како вие се сногете во реалните ситуации, како употребувате вашето знаење, како тоа знаење може да биде функционално и така натаму. Сакам да кажам дека мораме да прво ние да расчистиме. Пак ќе се вратам на тоа. Мораме да расчистиме со тоа дека да се биде антипроектен е револуционерен чин во овој момент. Треба да се фати идеја. Треба да се ги расчистиме концептиве. Треба да расчистиме што подразбираме под достапност на образование. Што подразбираме под врзаност на образованието со стопанството и со реалниот сектор. Јас ви гарантирам дека вие повторно имате погрешна употреба на терминот. Ќе морам да ве прекидам, ќе се вратиме на тоа. Тоа посебно ме интересно оној дел дали од како ќе учиме за да секаде во светот, посебно во западните земји, самите фирми се тие кои што буквално ги снимаат студентите уште додека учат и одлучуваат кој е добар за нивната компанија. Кај нас сметам дека исто тоа би требало да биде така, ќе ве прашам што вие предвидувате за тоа, но сега ми е вуат од режија во рамки на отвореното студио. Се вклучуваме во живо во митинзите кои што се во тек во овие моменти и на опозиционната партија и на владеачката партија. Зоран Заев е во Тетово, а ВМРО ДПМН и Груевски се во Карпош. Ќе одиме живо прво чинам во Карпош, а потоа и во Тетово. Се што може да овозможи државата. Кого лажи тој?
кого сака да замаје дека ВМРО во обидот и коалицијата да го сопе тоа сценарио со кое што сакаат да ни внесат раздор, со кое што сакаат еден ден, може би не утре, може би не заутре, но во еден период помеѓу 4-5 години и 15 години, чекор по чекор да ни ја разнебите државата. Значи, ако се бориме за својата држава, ако сакаме оваа држава да обстани во собствените граници, да биде суверена, да биде држава која што ќе биде унитарна, а не распрчена, тогаш сме националисти. Националист ли бев јас кога удрија поплавите во Шипковица, кога прв отрачав горе да им помогнам на луѓето со цели екипи со мене донеса? Ги двоев ли тогаш? Не знам ли јас кој живее во Шипковица? Или во Мала Речица, во Голема Речица и во ред други места каде што сум бил да помогнам, да излезам во пресред, затоа што тие се наши граѓани. Кого заев замајува? Изигрува инструмент на туги интереси. Сака да спроведе туги сценарија, не размислувајќи што ќе им направи на државата, што ќе им направи на луѓето, на граѓаните, на македонците, на албанците, на сите останати. Сака да не внеси во една голема белја да не знаеме после како да излеземе. Да даде шанса на радикалите да се надаваат после кој кантон што ќе прави, кај ќе излезе и кај ќе оди. Тоа ли го посакува? Зошто? За да стане човекот премиер. Не разбира дека народот е тој кој што одредува кој ќе биде премиер. Драги пријатели, сакам да ви кажам една работа. Тој што си ја почитува својата нација, тој знае да ги почитува и другите нации. Тој што не ја почитува својата нација, не очекувајте од него да почитува друга нација. Тој што си ја почитува својата вера, независно дали е муслиман или христијанин, тој знае да почитува и туѓа вера, и луѓе со друга вера, да ги респектира, да ги почитува. Тој што својата вера не си ја почитува, не очекувајте да ги почитува луѓето од друга вера. Заев не си ја почитува својата нација. Заев со својата нација игра мајтап, игра сценарија. Заев се однесува неодговорно кон својата нација. Немојте да мислите дека ќе се однесува одговорно кон другите нации, кон другите етнички заедници. Ако ја лаже својата нација, ќе ги лаже и другите. Ако ги лаже луѓето од својата вера, ќе ги лаже и луѓето од другите вери. Човек што лаже, лаже. Човек што не почитува, не почитува. Човек што почитува, почитува. Може би некојаш нешто ќе пропушти, ќе сгреши, но генерално почитува. Тоа секогаш сите треба да го имаме на ум. И македонци, и албанци, и турци, и роми, и власи, и бошњаци, и сите останати, и срби, и така натаму. Националисти ли сме ние што во нашата коалиција имаме партии бошњачки, турски, ромски, српски, од сите етнички заедници, влашки, што во нашата партија членуваат албанци, доаѓаат по митинзи, сега ги гледа во аеродром. Тоа ли сме националисти? Кого замајува Зоран Заев? Се нафати за работа за која што не требало да се нафати, гледа дека е нема поддршката од народот, ајде сега ќе спроведува сценарија без да помисли што ќе се случи во земјата потоа. Без да го стави прстот на челото и да рече што правам, што ќе му направам на овој народ, ќе го закравам. Ги закравив македонците меѓу себе, сега ќе ги закравам и македонците со албанците. Драги пријатели, јас сум македонец. Јас сакам да им порачам на сите албанци. Секој албанец кој својата иднина ја планира во оваа држава, со овие граници, во унитарна Македонија, ме има за сојузник и мене, и ВМРО ДПМН, и оваа коалиција со нас. Ние се грижиме за сите подеднакво. Градиме водоводи во македонските средини, градиме водоводи во албанските средини. Градиме канализациони системи во македонските, градиме во албанските. Градиме во турските, градиме во ромските. Како што во Шутор Изари сега градиме водовод кој треба се заврши следната година. Градиме патчиња, локални или било какви, градиме на секаде. Нека не ги залажува луѓето дека сме биле вакви или онакви и самиот не е свесен што спроведува и во каква каша ќе ја донеси Македонија.
И не е случайно ние, кои што целостно бевме подготвени, оваа кампања да ни се базира исключиво на економија и на областите поврзани со економија, што сега толку внимание посветуваме на ова. Затоа што знаеме што следува. Затоа што знаеме и гледаме малку подалеку од колку Зоран Заев. За сите. И за македонците, и за албанците, и за сите нас. Затоа што сакаме оваа земја да остане цела, да останеме заеднички во неа да живееме и заеднички да станеме членки на НАТО и на Европската унија. Тоа е нашата цел. Го слушнавме обраќањето на лидерот на ВМРО-ДПМН и на коалицијата од Карпош. Ова беше обраќањето вечерва, одевме во живо, а СДСМ и коалицијата, опозицијската коалиција вечерва беа во Тетово. Боби Јанковски го следеше, нашиот дописник Боби Јанковски го следеше митингот на СДСМ во Тетово. Да чуеме кои пораки ги дава Заев од бината во Тетово. Почитувани пријатели, сето ова, се што пишува во планот за Македонија, направен заедно со вас, граѓаните, ќе го направиме наша заедничка иднина за добробит на сите во Македонија. За 17 дена ќе распука шар планина од радост за животот што доаѓа. Доаѓа ново време, доаѓа нова шанса за живот. 11 декември е вашата шанса за живот. Во бројот 4 се крие животот. Во бројот 4 на гласачките места се крие единството, се крие правдата, се крие идината, се крие слободата, се крие демократијата, се крие нашата заедничка иднина. Да гласаме за бројот 4, да гласаме за живот во Македонија. Ништо повеќе не зависи од Никола Груевски. Од вас зависи. Од вас, граѓаните, зависи. Да излеземе масовно на 11 декември и да гласаме за живот во Македонија. За живот во Македонија. Да живее Македонија. Ги слушнавме обраќањата на двајцата лидери, лидерот на СДСМ Зоран Заев и лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски вечерва од митинзите кои што се во Тетово за СДСМ и во Скопје, односно во Карпош за ВМРО-ДПМН и коалицијата. Пред да продолжиме со образованието, морам да ве прашам една работа која што се изгледа најжешка во оваа кампања. Можевме да чуеме еве и Груевски се осврна на тој дел, на делот за поделбата помеѓу албанците и македонците повторно со ставање на маса на двојазичност, поголеми права на албанците и така натака. Го знаеме ставот на ВМРО-ДПМН, кој е ставот на левицата по однос на ово прашање. Ве прашувам вас токму затоа што вие го имате потенцирано дека сте против делење по база на националност во образованието, а еве сега ни се случува да се најавува поголеми права двојазичност во сите општини на цела територија на Македонија. Поддржувате ли опозицијата бидејќи вие сте опозициска партија, меѓутоа не сте во коалиција со СДСМ? Па јас мислам прво тоа дека измислена приказна и некој лов на вештерки за се лови на таа националистичка карта за некоја федерализација, некоја поделба, додека во исто време сите во Скопје дишиме нефедерализиран загаден воздух со PM10 честици. Значи, со тоа се избегнуваат вистинските прашања во оваа држава. Не е прв пат Зоран Заев да говори и пред овие избори дека тој лично смета дека треба да се учи. Зошто да не учат и македонските деца албански во училиште, тоа е негова изјава. Не знам, јас не сум следал таа изјава на Заев, нити па ги следам изјавите на Груевски. Она што знаме дека и на Заев и на Груевски не им пречи. Например, на Груевски седи у иста влада во која што учат деца од забавиште до високо до факултет во два паралелни света. И сега одеднаш станува проблем. Вие сметате дека не треба да има посебни паралелки бидејќи тоа е барање на албанските фактори, не именно, е барање. Именно уловата на политиката треба да биде еманципаторска. Разбирате ли дека живееме, ние сме длабоко поделено општество по сите основи, не само по етнички, социјално, економски, политички, како сакате, интеретнички. Ние сме длабоко шизофрено општество. Ниту 5000 страни, ниту 5000 проекти нема да го спасат тоа дека не имаме визијата за Македонија, ниту еден план за Македонија, ниту една реална програма нема
година да паса, додека не разбереме што сакаме да правиме со оваа држава. Додека зборувате за федерализација, седите 10 години у влада, у која немате проблем и не отварате прашање како тоа дете од прво одделение до факултет учи на албански јазик, едниот учи на македонски јазик и тие не се допираат. Како шини паралелно. Стојанов, имавме, сведоци сме сите, имавме во еден период, посебно по кризата и војната во Македонија, именно. Кога албанските родители не сакаат да ги праќаат своите деца во паралелка, доколку не е на нивниот мајчин јазик. Заради тоа што беа заострени меѓу етничките односи, заради тоа што е, ситуацијата општествено политичка беше таква. Сега сметате заради, дека не? Именно, треба политиката да еманципира, треба да каже дека ние живееме во два паралелни универзуми. И јас немам проблем со тоа, моето дете во Штип да седи со дето албанче да слуша и албански јазик. Јас немам проблем. Јас сакам таква Македонија, разбирате? Значи, и само таква Македонија може да функционира. Ние не живееме иста приказна, Господи. Ние живееме две паралелни приказни. И затоа ловиме вештерки во матно. Затоа едниот зборува за федерализација, другиот глуми лудило. Ова држава нема да ја има, ако продолжиме вака. Колку да не се дебели книгите со проекти, разбирате? Меѓутоа, сметате ли дека треба да ги тераме еве сега децата мнозинството сепак македонската националност се мнозинството во оваа држава за разлика од другите националности да ги тераме да учат албански јазик поради 20 никој никој не сака да тера на сила. Јас вака реторички но прашање ќе постав. Мојот личен став, ова не е ни партиски став, ни мојот личен став е следниот. Сите јазици кои се говорат на територијата на Република Македонија можат да бидат во званична употреба. Не официјален јазик, но во званична употреба. Тоа значи, ако дојде албанец во Струмица, како побогу ако се обрати во општината да му одговори општината, ако не го разбира доволно јазикот? Како да не го разбира државниот јазик во земјата во која што живее, официјалниот? Ако значи, луѓе живеат во планини, молзат крави и кози, не гледаат телевизија, немаат интернет. Разбирате која држава живееме ние? И тие луѓе имаат проблем со комуникацијата. И сега сака да кажете дека вие нема да му излезете во пресрет и да му одговорите на јазикот кој што го разбира? Соединетите американски држави се пример за едно општество каде што има најмногу различни националности, меѓутоа таму не може шпанец или португалец или било кој да отиде во Њујорк и да очекува дека службеникот во банка ќе мора да му говори шпански. Мора англиски да зборува. Во одредени држави дури има и двојазичност, шпански и португалски. Одредени. Да. Меѓутоа генерално за да добиеш државјанство во Соединетите американски држави мораш да полагаш англиски јазик. Да, но во исто време во уставот на Соединетите американски држави нема официјален јазик. Погледнете уставот, не постои официјален јазик. Сепак тоа се различни концепти, не треба да погледнеме реалноста. Тамо нема официјален јазик. Се сетеле мудро, за да сите го научат јазикот или кодот со кој ќе се разбираат, треба да добијат државјанство да го полагаат. Во ред нека биде и така, да имаме некој универзален код со кој се разбираме. Јазикот е код со кој се разбираме. И едноставно, јас морам да го банализирам на ниво на еден конкретен пример. Значи, собраќајац во Германија сопира македонец. Не му зборува на македонски. Не го зборува на германски. Овој не го разбира. Се обидува да се разбират на англиски, не го разбира. Му вади принтер, му вади листа на јазици кои ги разбирате. Кој е најблизок до вас, господине, е српско-хрватски. Повелете? За ова е сопрев. Значи, ние мораме да се емансипираме во таа смисла, ме разбирате? Тоа повторно, значи, кај не го говори неговиот јазик. Не го говори, овој не го говори неговиот јазик, не го говори германскиот јазик. Значи, политиката мора да ги тргне тие, како да кажам, аветини и да почнеме да размислуваме за 21-виот век. Чекате, да не направиме замена. Зборуваме за странец. Мене ми е ова многу интересна тема за тоа. Зборуваме за странец. Зборувавме за образованието. Сега ќе се вратиме. Зборувавме, еве, токму за образованието. Зборуваме за странци. Доколку кинеш ќе дојде во Македонија да учи, ете детето во моментот не знае кинески, нормално ќе се обиде државата да му обезбеди во почетокот преведувач дополнителни часови да научи македонски за да може да го следи. Сакате да кажете дека тоа кинеш ќе сеќа има право да следи кинески? Вие разбирате дека со тоа што го сегрегирате образованието, ниту едно албанче нема да научи македонски. Тоа е именно тезата што ја држите не оди во прилог на македонштината. Ако ги сегрегирате и ако ги држите во паралелни светови, се помалку. До пред 2001 повеќе албанчиња говоре македонски јазик. Сега говорат помалку. Значи, ако не ги унифицирате во еден образовен систем, ако не ги ставите на исти колосек, ако не учат во заеднички училишта, ако не делат заеднички кров, ако не делат... Тие живеат паралелни светови. Едните учат албанска историја, другите учат македонска историја. Прво, пред да го зборувате и, ова... Именно, не треба сега политиката да еменципира по барање. Не треба да еменципира, не треба да кажеме дека ние треба да напишеме и нова историја по Богу.
Пред, бидите зборувате за поделба на училищата, не разполагате со информации, ќе зборувам само за град Скопје, бидите најголем број од средните училишта по бројност е во град Скопје, кој што изнесува 20, вкупно се 22 училишта. Стварноста покажува дека од вкупно 22 средни училишта, 11 училишта се двонационални, односно се изведува настава и на македонски и на албански наставен јазик. Учениците во тие училишта, рековте дека ги делиме учениците, не, ВМРО-ДПМНЕ направи со своите програми и со образованието што е во училиштата, децата да ги соедини. Затоа и го воведе проектот на мултикултура, затоа и го прекина оној систем, една смена едните деца да одат, друга смена другите деца да одат. И да се тепа. Кажете го процентот сега, откако се воведоа овие проекти, овој начин на организација на наставата во училиштата, колков е процентот на меѓуетнички конфликти и колков е процентот на заеднички проекти кои што ги изработуваат учениците и ги представуваат своите училишта, за ваш податок, не само на државно ниво, туку ги разменуваат своите иновации, стекнати вештини и афинитети и надвор од нашите држави, посебно во ју просторите што се. Господи, значи, сето ова зборува, држи ова дека доколку се заедно децата, ке се спотат, децата немаат... Повторно не разбирате за што станува збор. И во однос на јазикот, во Македонија се зборува македонскиот наставен, македонскиот јазик, кој што е и по устав, бидејќи сме во Македонија. И секој кој што живее во оваа држава, должен да го знае. Да, а во однос на јазиците, доколку го погледнете наставниот план, се нудат сите други странски јазици како изборен втор странски јазик. Значи, ниту на еден ученик не е ускратено правото да избере странски јазик или избрал ученик за јазик кој што сака да го учи. Дали е албански, дали е бошњачки, дали е француски, германски, италијански и исто така во нашите училишта, во средните училишта се изучуваат сите овие наброени светски јазици и секој ученик оној јазик кој што го избрал. Како е предвидено сега? Во мое време не беше така. Во мое време како ќе ти се падне паралелката тој јазик ќе го учиш? Како е сега? Так, сега изборот на странски јазик, втор странски јазик се бира транспарентно со спроведување на анкети во кои што се вклучени не само учениците и родителите. По обработка на резултат од анкетите се групираат групи и се нуди можност на секој ученик да го учи избраниот јазик. Оно што сака, без разлика во која паралелка. Никогаш не е извршен притисок, без разлика во која паралелка. Затоа системот предвидува поделба на групи. Ако во една паралелка имаме од 34 ученика, избрале 17 ученика француски јазик, 15 ученика германски, распоредот за реализација на наставата се прави овие ученици додека следат германски во истиот термин ќе одат. Да. Тоа е одлично затоа што јас бев принудена да учам руски јазик и бев малку хендикепирана од моите ученици кои учат англиски, па подоцна морав нели со дополнителни часови да го. Па сега не сте русите се враќаат на големо врата на Балканот, велите ми користи. Иако јас не видов смислата на рускиот и на англискиот во зова што го зборувам и повторно ќе кажам. Ајде да прецизираме. Факт е дека албанските родители не сакаат нивните ученици да одат на училиште, сакаат, односно бараат да учат нивните ученици основното училиште на мајчин јазик. Се согласувам со вас дека кога ќе ги споиш децата ги ногиат своите заеднички интереси, ги интересира спортот, музиката, може би и тие подолби, нели би биле помали. Тоа апсолутно сте во право, тука се сложувам, но дали тоа би требало се направи на сметка да и македонците бидат принудени да го учат албанскиот, за да албанците прифатат и да учат можеби дел македонски, бидејќи токму тие сега инсистираат на албански. Ја мислам дека никој на никого ништо не би принудил на ништо. Едноставно би почнале да градиме заедничка приказна. И повторно ќе кажам дека кога зборувате како да кажам волонтаристички, кога зборувате за мултикултурализам, вие не правите дистинција помеѓу мултикултурализам и интеркултурализам. И сега вие мене ми зборувате за училиштата во Скопје, училиште кое што јас сум ги проучувал, јас сум работел на десетци проекти за мултикултурно и интеркултурно образование, автор сум на учебник за интеркултурно образование. И сега, кога зборувате за тоа, имам чувство дека зборуваме за различни овај средини. Значи, јас, и повторно не се разбираме, јас сакам да
учат не само под исти кров, не само во иста училница, да учат иста приказна, да имат ист учебник история. На кој јазик? Разбирате? Македонците во училиштата ќе се учат на јазикот на кој кој им е мајчин јазик, а албанците ќе се учат на ќе се има часови по албански јазик. Ќе се учат на, но ќе имаат заеднички часови по интересите кои што ги спомнавте. А така мислите одделно, ако е за спорт, музика, значи, и така натака. Аха. И тоа значи дека на предметите треба да бидат организирани проблемски. Значи, ако учиме за Македонија, таа Македонија ќе се учи и на часовите по географија, и на часовите по, не знам, историја. И таков проблемски пристап ќе овозможи учениците што повеќе, на што повеќе часови да учат во заеднички училници. И на крајот на краиштата, погеволите, зошто да не знам да кажам добар ден на албански, на ромски, на турски, на италијански? Се согласувам апсолутно. Би сакала на сите јазици можам да кажам добар ден, но не да ме наложиме, да ме принуда, да по избор, како што е и сега избор. Така. Ајде да одиме на една друга тема, одиме на тема студентските домови, нешто за што ВМРО-ДПМНЕ смета дека има најмногу да се фали од оваа програма, а нешто што Левица го има предвидено и што смета дека студентскиот живот не е на достојно ниво. Имате реконструкција, она што навистина може да се пофалите, реконструкцијата конечна на Гоце Делчев и на студентските домови Стив Намофли, како се викаше во автокоманда, и предвидувате изградба, што се имате предвидено во врска со студентите, што се имате направено досега, а што е она што сега им го нудите на студентите во однос на студентските сместувања? Во однос на студентските сместувања подобрени се, реконструирани се студентските домови, отворени се во однос на реконструкцијата извршена како во однос на нови изградени згради, опремени се со нови легла, целосно реконструирани собите, обезбедени се соодветни услови за исхрана, за сместување, леглата се значи проширени, се планира да се изградат, да се отворат нови три студентски домови, како и ученичките домови, подобрени се и реконструирани се сите лифтови во оние студентски домови каде што има, кој што беа хорор, да, филм, мора да така, признам. И условите во кои што беа студентските домови исто така се реконструирани. Значи, убаво е да се појде сега во студентските домови и да се видат условите во кои што седат студентите. Како тогаш реагирате на нападите од страна на опозицијата дека студентскиот живот во Македонија не е на задоволително ниво? Не, за студентскиот живот во Македонија е на задоволително ниво и е многу добар, и затоа бројот на уписи и апликации кои што се пријавуваат студентите за да живеат во студентските домови нема легла. Тоа зборува дека понудата на легло, понудата на затоплување во студентските домови, исхраната во студентските домови, како и грижата за тие студенти, бидејќи има време, има лица кои што се грижат за целосниот престој во студентските домови, се на задоволително и високо ниво. Од секаков карактер, безбедност, здравствен, грижа за тие студенти, поврзаност, мораме да потенцираме дека сите ученички домови, бидејќи учениците нели се мали, старатели, има посебни лица кои што се задолжени секогаш да бидат во соработка со сите, да речеме сега, не поединци, класни раководители или раководни лица во училиштата, за да ја следат состојбата и напредокот на тој ученик. Значи, меѓу себе си разменуваат своја искуства, да работат со нив, и доколку се јави проблем од било каква природа, се превземаат заеднички мерки за да детето расне во здрава средина и да има добро образование, и родителот има доверба, и затоа учениците ги запишуваат во ученичките и студентските домови. Вие се уште сте со критика кон студентскиот живот во Македонија, го имате вметнати во програмата дека треба подобар студентски живот, што е она што мислите вие сега дека не чини, доколку е исполнето ова што го вели господин Мирин? Не знам кај видовте критиката во смисла конкретно од мене, прв пат сам во вашето студио. Значи, проектите на реновирање на студентски домови се разбира, не дека секоја активно се за поздравување, но повторно сакам да анализирам тоа како да накажам дека дома сум сменил сијалица и при тоа треба сопругата ми се заблагодари. Значи, зборувате за... Сопругата треба секогаш да се заблагодари. Значи, треба да
Значи, тоа се текални активности. Повторно, пак ќе кажам, не го разбираме по широкиот контекст. Студентски живот не е само студентско сместување. Студентски живот подразбира студентски стандард. Студентски живот подразбира субвенционирање Токму на студентски така, активности. Има 40 живот... видови стипендии за сите студенти и сите ученици. Студентски Офатени живот... се сите категории на студенти за да имат соодветна стипендија, за да им биде олеснет својот личен буџет и да може своите средствата што ги добиваат од државата да може да си ги користат личноста. Господи, се добиваат. Јас сум добил стипендија како студент од 95-та година. Значи не сте измислиле топла вода, ќе ве молам. Не. Значи јас сум добил имало еден вид студентска стипендија кој што бројот од студенти, да речеме од 100 студенти можел да ја добие еден. Сега критериумите за да се добие стипендија и можност и сега ги тие средства ги дистрибуирате на поголем број на студенти. Значи не само на поголем број на студенти, не. И не станува збор за измислување, прво во ДПМН не измислува топла вода или проекти кои што не се издржани и кои што не се имплементирани за добро на учениците и студентите, туку има предвидено и се имплементираат и јавно се објавени на веб страниците на Министерството за образование и наука 40 видови стипендии. Значи, стипендии за подршка. Значи, тоа е од истиот фонд, тоа сакам да кажам дека е замојување. Значи, тоа е од истата вкупна сума на пари. Вие и дадовте 40 различни имиња. Значи, процентот на одвојување 0,3 за образование. Од кај ги најдовте 40-те вие? Од кај ги најдовте 40? Значи, од вкупната сума, вие и дадовте 40 имиња. Дали е во ред ако бил еден вид на стипендија и можела само една категорија на студенти да ја добива, а сите оние студенти кои што треба да имаат стипендија по различна категорија, по категорија на самохрани родители. Добро. Има процент и е одредена сума која што таа категорија на ученици ќе ја зима студентите, талентирани ученици. Значи се работеше за истото, совеста, значи се работеше за исто, имаше бодови. Вака. Бод, јас имав стипендија која беше од успехот. Второ, носи бодови ако сте без родител. Трето, ако сте талентиран. Четврто, ако сте... И сега вие ги раздвоите тие 40 критериуми на 40 различни стипендии и ставите 40 проекти во програмата. Да, ама има приоритет тие студенти. Ако сите критериуми се сведеа и да се дојде до процент, сите други студенти кои што аплицирале да не исполнува еден од тие критериуми, никогаш нема да земат стипендија. Затоа што сега се разграничија сите. Се разграничија критериумите за земање стипендија за социјално, за самохран родител, стипендија за децата на бранителите, за стипендија за надарени, талентирани ученици, за стипендија да ги поттикнеме и мотивираме учениците кои што ќе се надпреваруваат и усвојуваат награди во однос на математиката и другите природни науки. Значи, сепак, учениците се стимулираат и државата и ВМРО-ДПМН води сметка за сите категории на студенти и на ученици. Предходно не се стимулира. Значи, предходно се минимализираа одредени групи на... Еве, убаво рековте, вие кога студиравте, да. Каков вид на стипендија зимавте? Кој се можеше да земе стипендија? Дали можеше секој? Дали и тогаш имаше самохрани родители? Дали и тогаш имаше социјално загрозени семејства? Да. Дали можеше тој родител да земе? Не. Не знам. Не. Јас сега добив има... стипендија. Јас живеам со стипендија. Сега има строго предвидени критериуми и сите резултати, две второстепени, две комисии... Вие ги измисливте и критериумите и комисиите. Не. Критериумите... Јас морам да ви известам дека за жал, како што реков и на почетокот на емисијата, непишано правило дека емисијата се разгорува накрај кога ќе заврши да. Времето и терминот. Така и сега случајот, еве веќе с неколку минути до 22 часот, време за вестите на телевизија Нова. Ви благодарам што бевте вечерва во студиото. Добро е да се дебатира, добро е да се чујат многу различни мислења и идеи и добро би било доколку вие политичарите и политичките партии научите на еден начин да се слушате и меѓу себе како што ги слушате и граѓаните, се надевам дека ги слушате граѓаните, нели дека ова не го правите само за себе, затоа што на крајот и граѓаните го даваат последниот суд, чии проекти се добри, а чии не се. Ви благодарам за гостувањето, ви благодарам и вам, драги гледачи, што бевте во овие часи половина повторно со отвореното студио на телевизија Нова на тема избори, вечерва говоревме за образование. We'll be right back.